Ова издание на Newsflash ке гледате. Политичките аналитичари сметаат дека Северна Македонија ја очекува турбулентна и драматична политичка 2022 година. Ретроспектива на најдолгата војна на САД во Афганистан, што се случуваше и како завршува 2021 година по повлекувањето на американската армија. Дали Facebook по објавувањето на документите кои беа откриени од свиркач ќе се промени? Останете со нас и ќе дознаете. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Јованчо Наумовски. Врховниот суд на САД соопшти дека ќе ги сослуша усните аргументи за оспорувањето на мандатот за вакцина против ковид за компании со најмалку 100 вработени, како и друг мандат за здравствените работници. Рочиштата се закажани за 7 јануари. Група од 27 држави, главно предводени од републиканците, го оспорија мандатот за поголемите компании, тврдејќи дека Управата за безбедност и здравје при работа нема овластување да наметне такви ограничувања. Мандатот вели дека работниците мора да бидат вакцинирани или да се тестираат еднаш неделно. Федералниот апелационен суд во Синцинати минатата недела пресуди дека мандатот може да стапи на сила. А од останатите вести. Најдолгата војна на САД во Афганистан заврши со хаотичното повлекување на американската армија, а беше извршен и самоубиствен бомбашки напад во кој загина 200 луѓе, меѓу кои 13 припадници на американските сили. Се навраќаме на годината што измина. Најдолгата американска војна заврши. Со искоренувањето на Ал-Каида во Афганистан, председателот Бајден му наложи на Пентагон дека е време да се вратат војниците дома. Армијата си ја заврши работата за која беше во Афганистан, да спречи местото да стане прибежиште од каде ќе бидат организирани терористички напади. Американската армија се надеваше дека нивните афганистански партнери ќе се справат со Талебан. Наместо тоа, Талебан веднаш влезе во Кабул уште во средината на август, што предизвика панична евакуација. Имаше многу хаос, конфузија. Самиот председател на Афганистан ја напушти земјата со авион. Никој не го очекуваше тоа. Афганистанските сили кои беа обучувани 20 години од американските војници беа поразени за 20 дена. САД помогна да бидат евакуирани 124.000 луѓе за неколку недели. Но напорите беа засегнати со терористичкиот напад од исламската држава во која загинаа 200 луѓе, вклучувајќи и 13 припадници на американските единици. Неколку дена подоцна, во напад со беспилотна летала од Пентагон, чија мета беа борци на исламската држава, по грешка беа убиени 10 невини цивили. Евакуацијата забави. Групите за заштита на човековите права јавија за одмазнички убиства врз сојузниците на САД од страна на Талебан. Економијата беше уназадена. Економија во слободен пат е многу опасна ситуација. Мислевме дека можеме да ја менаджираме со хуманитарна помош. Сега знаеме дека тоа нема да биде доволно. Обединетите нации објавија дека исламската држава Коросан сега е проширена во секоја провинција. Објавија дека нивните напади врз Талебан и цивили се зголемиле петкратно оваа година. За афганистанците иднината под режимот на Талебан е неизвестна. Има мешани сигнали, некои позитивни, некои не се. Се надеваме дека сите ќе останат позитивни, зашто алтернативата е повторување на минатото, а тоа е страдање за афганистанскиот народ, конфликт и мешање на надворешното влијание врз внатрешните работи. Светот е буден и следи дали Талебан ќе владеат ефикасно и ќе ги почитуваат основните човекови права или терористичките групи повторно ќе најдат плодна почва да заговараат напади врз Западот. Аналитичарите сметат дека Северна Македонија ја очекува турбулентна и драматична политичка година. Мики Трајковски од Охрид разговараше со нив по повлекувањето на Зоран Заев од председателската и премиерската функција. Заменувањето на Зоран Заев од председателското место во СДСМ, како и од премиерската функција во владата, треба да донесе сериозни реформи во владачкиот СДСМ, коментира новинарот Бранко Геровски. И се разбира една влада која ќе може посериозно, поодговорно и пореформски да се постави кон проблемите со кои се соочува нашата земја веќе полуго време. Геровски очекува да има и сериозни кадровски освежување во новата влада, која најверојатно ќе ја предводи Димитар Ковачевски. Без такви освежувања
и без свезување не само на вокадровската политика, туку и во политиките воопшто на сите планови, СДСМ нема да има голем успех и на следните избори. Оставката на Заев за аналитичарот Благојче Атанасовски доаѓа во еден клучен и турбулентен период за македонската политичка сцена. Од тука понатаму се нануваат контурите на целокупната македонска политичка сцена, бидејќи Зоран Заев во изминативе десетина години ја одбележа македонската политичка сцена како еден лик кој учествуваше можеби во едни клучни историски процеси за Македонија. Случувањата во СДСМ доаѓаат во исто време кога Христијан Мицковски пак е реизбран за председател на ВМРО-ДПМНЕ. Потврдувањето на челната позиција на Мицковски значи своевидна рехабилитација, би рекол, и консолидација на ВМРО-ДПМНЕ како победничка партија на последните локални избори. Според тоа очекувам да добиеме фер и изедначена и жестока битка за власт, за централната власт на наредните парламентарни избори. Атанасовски вели дека земјава ја очекува турбулентна и драматична политичка 2022 година. Доколку се успе до крајот на редовните парламентарни избори во 2024 година да обстои ова владино мнозинство меѓу СДСМ, ДУИ и Алтернатива, тогаш клучен приоритет во внатрешната, но и во надворешната политика би било деблокада на бугарското вето, односно некаков си анекс на договорот за добро соседство и пријателство со официјална Софија и отпочнување на толку фамозните преговори со Европската унија. Геровски пак смета дека иницијативата на новиот бугарски премиер во пристапот кон земјава е паметна и оти македонската влада треба истата да ја прифати. Да смени преговарачкиот тим кој го исцрпе својот мандат, се покажи како неуспешен и со еден нов преговарачки тим да тргнеме во едни нови разговори на нови теми со нова енергија во Софија. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски. Откако внатрешни документи на Фейсбук беа споделени со новински организации, остана прашањето дали и како Фейсбук ќе се промени. Мишел Квин ги има деталите. Минатиот мај додека траеше насилството помеѓу Палестина и Израел, палестинските активисти се пожалија дека Фейсбук ограничил многу пропалестински објави и профили. Фейсбук соопшти дека неговиот софтвер кој преварува говор на омраза има пропусти, но неколку месеци подоцна се појавија докази кои покажуваат дека вработените во Фейсбук имале подлабоки грижи. Дија Кајали, која работи на документирање на кршењето на човековите права во регионот, забележа. They know that there's problems. Тие знаат дека има проблеми. Тие немаат доволно ресурси, а имаат персонал кој ги турка за да ја направат работата подобра, но едноставно не можат. Документите на Facebook даваат приказ за тоа како гигантот на социјалните мрежи се бори да управува со своите услуги ширум светот. Фрэнсис Хауген, свиркачот кој ги обелодени документите, го наведе случајот со Мјанмар. Она што го видовме во Мјанмар, а сега го гледаме во Етиопија, се само почетоци на приказната која е толку застрашувачка, што никој не сака да го прочита крајот. Во изјава за Гласот на Америка се вели дека компанијата се бори со злоупотребите надвор од САД со ист интензитет, како што тоа го прави внатре во САД. Но за многу активисти, обелоденувањето на Фейсбук документите не се изненадување. Тие со години се жалат на Фейсбук за тоа како неговите услуги се користат и злоупотребуваат. Законодавците ширум светот дебатираат дали и како треба да се контролира Фейсбук, а активистите сакаат компанијата да открие уште повеќе информации. Мора да работиме заедно за да ги решиме овие проблеми со умереноста на содржината, бидејќи интернетот е глобален. Значи, ни требаат глобални решенија. Фейсбук, кој неодамна го промени своето име во Мета, подолго време вели дека целта е да го сближи светот. Предизвикот е дали може да го направи тоа безбедно. Го гледавте Ньюс Флеш на Гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Јован Чановски од студиото во Вашингтон. Пријатно.